Вести во 9. Добро вечер. Министерот за надворешни работи Буљар Османи на враќање од Париз остари средба со Министерката за надворешни работи на Бугарија Екатерина Захариева во Софија, соопшти вечерва Министерството за надворешни работи. На средбата биле разгледани актуелностите поврзани со кризата од ковид и начините на кои двете земји остваруваат соработка во справувањето со овие предизвици. Во оваа прилика, Захариева потврди дека се прават напори за изноѓање начин за испорака на ветените вакцини за Македонија. Во рамките на средбата беше разговарано и за акцискиот план за меѓузебна соработка и за можноста за негова финализација, а во функција на евентуално договарање на втората меѓувладина конференција, чии ко-председавачи се токму двајцата министри. Соговорниците изразија задоволство од досегашната соработка, а приликата ја искористија и за размена на мислења и за други теми од заеднички интерес за двете страни, соопшти Министерството за надворешни работи. За македонско-бугарските релации, меѓу другото вечерва, се разговараше во емисијата «Само вистина», па да чуеме дел од ставовите на лидерот на НСДП Тито Петковски, чија партија е дел од владеачката коалиција. А ако имат разбирање и другите земји за проблемот на Бугарија, што сака своите комплекси да ги реши, да не нивната генерација, ако ги слушате одговорите на Каракачанов, на Захариева и така натаму, нив најголем проблем е идните генерации, денешните идните генерации во Бугарија, да не се фрустрира дека нивната земја некогаш била на страната на фашистите, на онаква дрски, одговорни, понижувачки, навредливи пораки, од таму не треба воше да разговара. Официјална Бугарија е заглавена негде во 913 година. Тие уште не го оценувале сонот за Сан Стефанство, за голема Бугарија. Сега им се пружи моментот. Тие сега, дури сега собранието донесе одлука дека Кирил Методи биле Бугари. До сега не најдоа начин тоа. Значи, тоа е крајно деструктивна политика кон Македонија. Владата донесе одлука за одобрување средства од буџетот во износ од 50 милиони денари на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги АВМО. Средствата се поддршка за справување со кризата предизвикана од коронавирусот, а заради реализација на мерката 3 од 5-тиот пакет економски мерки, со која ќе се обезбедат средства за финансиска поддршка на радиодифузерите за надоместна средства платени по основ на такси, давачки и надоместни стоци за вршење радиодифузна дејност и кои се документирани во финансиската евиденција на АВМО. Екс-шефот на тајната полиција Сашо Мјалков од синоќа е во домашен притвор кој му е определен на 30 дена. Во меѓувреме траи истрагата и за неговото бегство, а како најголем пропуст министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски го наведува доцнењето при подготовката на решенијата за притвор. Властите бараат од јавноста да не се сомнева во евентуален скриен договор со Мјалков, зашто го немало. Михајло Видимлиски. Каде беше Мијалков повеќе од 48 часа и дали, како што рече, високата телесна температура над 40, на вистина го спречи да дознае дека цела држава е на нозе и го бара? Во Скопското обвинителство се води истрага, од каде за Канал 5 вела дека кривично ќе се гонат сторителите на кривично дело, кои ќе ги идентификува МВР, зашто и веќе се издадени наредби. И министерот за внатрешни Оливер Спасовски во интервју за Слободен печат рече дека според сознанијата, Мијалков цело време бил во Скопје и очекува да се расчистат сите овие дилеми. Важно беше да се одземат сите телефони, електронски уреди или сите други документи кои што ќе можат да бидат дел од истрагата. При претресот на неговата резиденција би рекол дека се обезбедени исто така и електронски уреди и документација која што може да биде дел од целиот овој процес. Од вчера веќе е назначен јавен обвинител кој што директно ќе раководи со овој случај и на основа на тоа ќе се преземат сите мерки. Според Спасовски, клучниот проблем во овој случај е што премногу време се изгубило, скоро 30 часа, од моментот кога обвинителството имало информации дека се подготвува бегство до изготвувањето на решението. За да се превенираат вакви настани, Спасовски бара законски измени. Тврди, тој немал никакви контакти со Мјалков, а негира и дека имало политичко договарање. Ако Заев или било кој друг од СДСМ сакал да се пазари за било што со Мијалков, со Грујевски или со таа криминална структура во државата,
Ние тоа ќе го правевме во моментите кога започнавме една сериозна битка со нив во однос на објавувањето на преслушните разговори така натаму. Уште дека тие беа на власт, мислам. Апсолутно, па заради тоа што тогаш можеше да има имавте понуди, тогаш на, можеше да има мирен трансфер на власта за напред ако сакаме да преговараме. Може би тие не сакаа да. Ние не сакаме во ниту еден момент да преговараме заради тоа што сметавме дека е направен сериозен криминал и зло дело. И за тоа треба да се одговара. Русковска синоќа не се видела очи во очи со Мијалков откако тој се појави во обвинителството, но не верува и во неговото објаснување дека бил изолиран со симптоми на ковид. По консултација со судот ја повлекла жалбата за определениот куќен наместо затворски притвор, а дали повторно ќе достави ново барање за притвор ќе одлучува со Ристоска и Пеливанов. Ќе размислиме, мислам сепак декако цел ден беше така доста бурен, нели? Со колегите што го застапуваат предметот со јавниот обвинител ќе одлучи. Но сепак оглеснителна околност е што самиот се пријави. Премиерот Зоран Заев на пресконференција синоќа рече дека обвинетиот Сашо Мијалков бил принуден да се пријави во обвинителството за организиран криминал, откако институциите постапиле против неговото семејство како негови помагачи во бегството, но и со закана за запленување на неговиот имот. Представниците на власта и на опозицијата секој на своите стојалишта за случајот со бегството на Мијалков. Мицкоски, кој предходно ги призна сите криминали на ВМРО ДПМН за кои се водат судски процеси, одново е поразен. Потонати се сите негови обиди да го одбрани криминалот и криминалците во својата матична партија ВМРО ДПМН. Пропадна лажните обвинувања за политички монтирани процеси. Имаме криминална банда на власт која што е во коалиција со одредени поранешни структури и гледаме дека и пререди еден вистински циркус на Македонија во изминатите денови. Циркус во кој што видовме дека нема П од правна држава и дека нема воопшто владење на правото, туку и дека има едни мафијашки картелски договори, во кој што договори треба да се избегне системот на владење на правото. Како може јас да влегувам сега во театри, не знам да ги да дава моја проценка за некакви си смешни сценарија кои се прават деновиве, нели? Два дена целата јавност се крена на нозе, исчезна Сашо Мијалков. Сашо Мијалков се појави вчера и ни рече дека имал температура. 3510 вакцини Pfizer денеска ни беа дадени како завршен дел од износот што ни го вети Србија. Пратката со вакцините на граничниот премин Табановце ни ја донесе министерот за здравство на Србија Лончар. Оно што е сигурно да вакцини не се ни мало јефтини. То мислам да е свима знаете, али во овој моменту да имате сад новца колико год хоќете и да понудите коју год хоќете цену, вакцина нема на тржиште. Ми строго водимо рачуна и пратимо нежелјена дејства и оно што могу до сада да вам кажем да сва нежелјена дејства која су била, то су била дејства која се дешавају и со осталим вакцинама, то е реакција на место угода, то е бол у тој руци, евентуално мало повишена температура или малаксалост, али немамо нека озбилније реакција или било шта, али ми веќе можемо да кажемо после, значи, преко милион вакцинисаних људи да су то наша искуство. Нашата заемна грижа и поддршка продолжува и натаму како традиционално пријателски народи и добри соседи, посветени на нашите заеднички светли перспективи, за кои имаме многу блиски допирни точки, напиша премиерот Заев на Facebook. Тој на својот Facebook профил подсетува дека во земјава од Србија со денешната пратка пристигнале вкупно 8190 дози на вакцината Pfizer-BioNTech. Заедно со предходните 4680 дози имаме доволно за имунизација на здравствените работници. Нашите херои на првата линија во борбата со COVID-19, навел Заев.
13 починати и 725 ново заразени од COVID-19 во последното денонокие. Министерството за здравство информира дека во последните 24 часа биле направени 3342 тестирања, а регистрирани се 725 нови случаи на COVID-19. Во Скопје 274, во Прилеп 79, 55 во Кавадарци, 39 Тетово, 34 Куманово, 29 Охрид, 26 Гевгелија. Во Неготино регистрирани 25 ново заразени, Белез 24, Штип 20, Гостивар 18, 16 во Битола, 13 во Струмица, 12 во Кочани, Струга и Крива Паланка по 11 нови случаи, Богданци 6, Крушево 5, Ресен 4, Свети Николе Делчево, Пробиштип, Виница, Валандово, Кратово и Демир Капија по 3, Кичево 2 и Берово 1 новозаразен. Пријавени се вкупно 13 починати лица, по 4 пациенти од Скопје и Куманово и по 1 пациент од Тетово, Прилеп, Битола, Белес и Пробиштип. Сите починале во болнички услови. Највозрасниот бил на 86 години, најмладиот на 50. Регистрирани се 215 оздравени пациенти. Покачувањето на бројот на заразените се истражува дали се должи на британскиот сој или на непочитувањето на мерките, но факт е, вели министерот за здравство Филипче, дека 50% од позитивните случаи последниот период отпаѓаат на британскиот сој. Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Министерот Филипче не ја исклучува можноста, но како што вели, се уште нема индиции да препорача дополнителни рестриктивни мерки на локално или на ниво на целата држава. Евентуалната одлука би можела да се знае следната недела, кога се очекуваат резултатите од најновата анализа на МАНУ. Затоа, дали зголемениот број на нови случаи се должи на британскиот сој на вирусот. Последната анализа укажа на тоа дека некаде околу 50%, и тоа беше зголемување во однос на оние 20-ти на предходно, и тоа е доказ дека се повеќе го има овој британски сој на вирусот. Ние во последните неколку денови гледаме изголемување на бројот на позитивниот, вкупниот број на направени тестови. Иницијалниот впечаток е дека е можна да се должи и на британскиот сој, меѓутоа и на генерално овој непочитување на мерките во делот на собирите. Еве, времето е убаво, сведоци сме дека се повеќе луѓе надвор има кои што не ги почитуваат мерките. Микробиологот Пановски вели дека освен зголемената преносливост, британскиот сој треба дополнително да се истражи. Студиите покажале дека заразените не поретко го губат чувството за мирис и вкус, но имаат зачестена кашлица. Во однос на рестрикциите, смета дека не треба да се преиде на драконски мерки, кои би се одразиле на економската состојба. Треба се зајакнат мерките на носење на заштитна опрема, држење на дистанца, особено во затворен простор. Затоа треба се искористи времето додека дое вакцината и после тоа, покрај мерките што ги имаме, значи проветрување и сите контакти што може на отворено. Со отворен прозор, надвор, на тераса и така натам. Натре, ако мора, со ширно отворени прозори, нека одбележат луѓето јакни. Нема ништо да им стане за пола саат. Истражувањата во повеќе европски земји покажуваа дека британскиот сој веќе станува доминантен над основната варијанта на COVID-19. Вице-премиерот за економски прашања Битичи денес излезе со очекување дека законите кои се заглавени во собранието, а е необходно да се донесат за да може да почне реализацијата на мерките од петтиот, но и неисполнетите од четвртиот пакет, дека нема и натаму да се блокираат. Само за 10 мерки од петтиот пакет се потребни законски измени. Катерина Капковск. Метам дека доблеста на секој еден од нас е да се воздигнеме над нашите партиски интереси и личните интереси, за да им вратиме на тоа што граѓаните заслужуваат. А граѓаните заслужуваат ние да им помогнеме кога нив најтешко има најголема потребата. Затоа сметам дека ќе се најде и кворум, ќе се најде и доблест да се работи и прекувремено ако треба, затоа што ова е одговор кон потребите на граѓаните. Тука крајот на вестите, ви благодариме за вниманието. Пријатно.